Од денес, почитувана Струмица, имаме можност сите ние заедно да го намалиме оптоварувањето на нашите улици и да ги минимизираме штетните емисии што доаѓаат од традиционалните возила на дизел гориво. Екологијата, почитувана Струмица, не е само приоритет, туку неопходност за иднината што сакаме сите ние да ја создаваме. Со инвестирање во електрични автобуси, активно превземаме чекори за зачувување на природните убавини во Струмица и за подобрување на квалитетот на воздухот за сите. Дополнително, преку транзицијата кон електричен транспорт, придонесуваме за глобалните напори за борба против климатските промени и ја правиме Струмица почисто и поодржливо место за живеење. Посветено работиме заедно да ја оствариме нашата заедничка цел: урбан напредок и прогрес на град Струмица. Воведувањето на автобуски јавен превоз во Струмица е долго очекувана иницијатива. Јас со мојот тим и со довербата од мнозинството советници од општина Струмица, знаевме дека треба и мора да ги задоволиме растечките потреби на нашите граѓани и да дејствуваме решително, истовремено чувајќи ја животната средина. Со овој тип на превоз нудиме сигурен и достапен превоз, осигурувајќи дека секој жител и од градот, но и од преубавите струмички села може да има бенефит од оваа услуга. Денес, почитувани присутни, не разговараме само за транспортно решение. Денес зборуваме за инвестиција. Денес зборуваме за иницијатива и проект и инвестиција во здравјето и во благосостојбата на нашиот народ, нашите деца и генерациите кои што доаѓаат по нас. Но придобивките не се само еколошки. Со изградба на автобуската база, во чии рамки ќе бидат поставени фотоволтаични колектори на 5000 метри квадратни кровна конструкција со зелена енергија, во целост ќе ги задоволиме потребите од полнење на електричните автобуси без да имаме никакви дополнителни трошоци. Ова во пракса значи дека ќе ги намалиме оперативните трошоци и ќе создадеме заштеди што може да се реинвестираат во други витални области. Покрај ова, со вишокот енергија, сакаме да ги осветлуваме улиците во Струмица, со што дополнително ќе го олесниме буџетот на граѓаните. In this bus, you will be enjoyed the full autonomy of more than 300 kilometers. We are serving with 268 battery kilowatt. Also, you will have a chance to charge the product in a fast charging system with DC chargers. In this bus, you will have also, it is looking little bit small, but it can carry up to 55 passengers, and it will have the USB chargers and other technological options. Once more, I would like to thank you, and we are very proud to serve you in a greener, sustainable way with Novosti Volt. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.